어디 보지 와이지. 그리고 이렇게 돌려내 것도 안 먹고. 아이랑 기르나. 뭐지? 누구 버리노? Се обраќаме до македонскиот народ во државата и секаде во светот. Ние македонците од државата, од окупираните Беломорска и Периска Македонија, од Албанија, Гора, од Австралија, Канада, Соединетите Американски држави, Европа и Еселеништвото, од секаде каде што не има, го упатуваме овој проглас до македонскиот народ. Почитувани браќа и сестри, македонци и пороти по крв, денеска се собравме овде на првата всемакедонска национална обединителна конференција за прв пат во нашата вековна македонска историја да застанеме обединети под нашето национално знаме сонцето од Кутлеш и јасно да ги одредиме приоритетите од национален интерес за обстанок на нашата држава Македонија и нашиот македонски идентитет. Ние македонците не отстапуваме ни пена македонска земја на непријателите на македонскиот народ. Ги отфрламе и не ги признаваме сите штетни договори подпишени од македонските власти на штета на државата и народот македонски. Се спротивставуваме и застануваме во одбрана на нашите национални интереси во државата и на македонскиот народ во окупираните територии. Ние македонците ги прогласуваме за предавници на Македонија и македонскиот народ сите кои учествуваа во реализација на Бугарскиот и Преспанскиот договор на било кој начин и Тиранската платформа. Ги прогласуваме за предавници сите кои од осамостојувањето до денес на било кој начин направија штета на државата и народот. И забрануваме на сите кои на било кој начин договараат со странскиот фактор во име на државата и народот, во иднина да зборуваат во име на Македонија и македонскиот народ. Ние македонците се обединуваме во име на одбрана на македонските национални интереси и за секоја ставаме крај на било какви до сегашни недоразбирања и несогласувања, предизвикани низ годините од секакви слуги на непријателите на Македонија и на македонскиот народ. Јавно декларираме дека наши национални вековни символи се под еден златно-жолтото сонце од Кутле со 16 краци зраци поставено на црвена остава како знамен на Македонија и на македонскиот народ и за крп златно жолт лав со златна круна на главата поставена на црвен щит. Јавно декларираме дека нашата вековна историја од времето на античките македонски кралски династии Аминта, Каран, Пердика, Филип II, Александар III македонски, Филип V, Перса и Птоломеј преку цар Самуил Карпош и лидерското востание, окупациите на македонската територија со поделбите предизвикани од Берлинскиот, Сан-Стефанскиот и Букурешкиот договор, народно-ослободителните македонски партизански единици АСНОМ и Првата народна влада на Македонија и Методија Андонов Ченто, геноцидите и асимилациите врз македонскиот народ во Егејска, Пиринска Македонија и Албанија, референдумот за независност на Македонија од 91-ва и создавањето на независна и самостојна република Македонија се историските придобивки на македонскиот народ и забранување распродавање на нашата историја на непријателите на Македонија. Јавно ги осудуваме и прогласуваме за предавници сите кои за туѓи интереси пишуваа историски фалсификати во корист на негаторите и непријателите на Македонија и македонскиот народ. Ние македонците се обрзуваме на одбрана на државата и државните национални интереси. Се обрзуваме на борба за воспоставување на народна власт во Македонија, која ќе поништи се што е подпишувано на штета на државата и народот. Од осамостојувањето до денес заклучено со Преспанскиот договор. Се обрзуваме на братска помош и застапување на интересите на нашиот македонски народ во окупираните Беломорска Македонија, Пиринска Македонија, Албанија и Гора. И поставување на прашањето на македонците пред светските организации за нивно јасно идентитетско изразување и прва соглас и права согласно меѓународните конвенции. Најдиректно ќе се ангажираме за воспоставување на максимални релации и соработка со нашето иселеништво на сите нивои и правци, а се во насока на национално и духовно обединување на македонскиот народ и просперитет за идните генерации македонци. Ние македонците во никој случај нема да прифатиме документ за државјанство,
Држава што се именува како Република Северна Македонија. Нема да прифатиме и други документи кои потекнуваат од тоа државјанство, извод од книга на родени, венчани и умрени. Ќе оспориме имотни листови на кои стои дека имотот е во Република Северна Македонија. Ќе ги враќаме сите фактури и задолженија на кои што стои нелегално променето име на државата. Нема да плаќаме никакви такси и даноци на таа држава, зашто не се нашата Република Македонија, а решенија да ги враќаме назад. Нема да се одливаме на никакви покани и повици, ако на нив стои Република Северна Македонија. Ќе ги одбиеме сите судски и политички покани. На возилата нема да ги прикачуваме новите таблички со акронимот Република Северна Македонија или РСМ. Со еден збор да се негира и отфрла се што стои на тоа име Република Северна Македонија. Ние македонците забрануваме на Социјалдемократскиот сојуз и ВМРО ДПМН, како и нивните коалиционери ДУИ, да учествуваат во организација на било какви избори, а со тоа и на било каква техничка влада во која тие истите ќе учествуваат. Бараме промена на изборниот модел, начин на финансирање и рамномерна покриеност во медиумите. Промена на Државната изборна комисија и оваа влада ќе спроведе попис и прочистување на избирачкиот список, како што Народната влада ќе има мандат до завршување на регуларните избори, се до составување на легално избрана влада од народот. Ние македонците од секаде каде што не има, сплотени национално и духовно обединети, ставаме крај на поделбите и застануваме сите заедно во одбрана на Македонија и македонските национални државни интереси, за да не има, како што не имаше досега низ вековите, за да отстоиме како народ, еднакви и рамноправно со сите други народи во светот, во име на слободата и човековите права и слободното идентификување и изразување. Да ни биде веста Македонија и македонскиот народ, да живее Македонија. Почитувам македонски народе, срамно е што после 30 години самостојност ниту една гарнитура во Македонија не најде за сходно да дефинира национални и државни интереси и се се работеше на штета на македонскиот народ. Затоа, ние денес ставивме на хартија еден појдовен документ кој што не е затворен и кој што може да се проширува. Но за нас следните точки се од витална важност за државните и националните интереси на македонецот. Прво, ќе ги поништиме сите штетни договори предходно споменати за кои што македонскиот народ не само што не даде пристанок, туку се спротистави. Нашето име било и ќе остане Република Македонија, никогаш Северна. Понатаму, ќе ја вратиме преку уставот унитарноста на државата и сувереноста на државата така грубо изигрувана. Ке имаме историја базирана на наука, а не на политика, би рекла политиканство. Понатаму, ке ги заштитиме сите наши национални, материјални и нематеријални богатства. Македонскиот јазик беше и ќе остане единствениот официјален јазик на целата територија на Република Македонија. Сите други малцински јазици ќе има толку права колку што има по разните светски конвенции за малцински права. Понатаму ќе се обидеме и знам дека ќе успееме да создадеме еднаш за секогаш македонска нација, зад која што ќе застанат сите кои што живеат во оваа наша држава и се лојални на истата. Системски ќе спречиме корупцијата, бидејќи сме свесни дека од корупција стигнавме до оваа ситуација во која што сме. Ќе создаваме силна национална економија, базирана на мали и средни предпријатија. Сето тоа ќе се овозможи ако имаме единствено, силно и строго образование. Ќе направиме
стратегија за вработување на младите, но и стратегија за враќање на оние кои што ја напуштија нашата држава. Со иселеништвото, со така наречената диаспора, јас не го сакам овој термин. Со нашите македонци ќе станеме едно. Нема само да соработуваме, туку ќе се интегрираме преку разни форми. Ќе формираме институт за геостратешки политики со врвни научни имиња. Никогаш нема да дозволиме да се вози оваа држава на еден колосек кој што е слеп. Ќе ги отвориме очите за нашите интереси. Пријатели имаме и ќе ги имаме допрва. Ќе овозможиме енергетска независност и комплетна стабилност на системот. Понатаму, дел од оваа стратегија е и расчистување со криминалната приватизација. Како што реков, ова се точки кои што се од витална важност да изградиме една модерна, нова Македонија, каде што македонецот ќе си го има своето достоинствено централно место. Да живее Република Македонија. Повикувам господин Кирчо Анастасов од Австрија. На оваа работна сесија беа донесени неколку конкретни заклучоци за идно действување, ќе ги прочитам во продолжение. Покренување на иницијатива за формирање на Генерален совет на македонците од цел свет. Се обединуваме во секоја форма во заштита, за заштита и унапредување на македонците во нивните македонски национални интереси. При тоа го овластуваме професор Петар Поповски да формира експертски тим од историчари и да покрене процес за заштита на македонската историја, да се спротистави на работата на мешаните меѓудржавни комисии со кои се распродава македонската историја. Ја известува македонската јавност дека постигнавме договор некаде меѓу 10 и 15 август повторно да се сретнеме и се надевам во проширен состав за да одлучуваме околу некои детали во врска со формирање на Генералното собрание и другите одлуки и заклучоци кои што ги донесовме денес. Јас благодарам на сите делегации, на сите делегати. Благодарам на сите кои што беа присутни денес. Благодарам и на вас, македонски народе, кои што преку Intel телевизија и социјалните мрежи во живо го следевте настанот, онолку колку што можевме да ви презентираме. И пораката од денеска, од ова место е јасна. Македонија на македонците, Македонија вечна. Ќе не биде едно за секогаш да обстоиме на светската карта на народи како македонци пороти по крв. Обединети, сложно, заедно, како брат и сестра, како сестра со сестра, заедно сите во одбрана на Република Македонија. Ви благодарам да се ни живи и здрави Господ со нас македонците. Ангелино, знам, професор Јована Помоќ.